Наред ви најавив ни се еден многу интересен брачен пар актери, зошто сум уште се очила, не знам. Тоа се Мирјана и Роберт Ристови, меѓутоа пред да ги видиме нив, ќе видите едно едукативно и забавно нивно спотче, преку кое што всушност ни прачуваат сите да ги почитуваме мерките и да седиме дома. Одиме со Мирјана и со Роберт. Каде има дупка, прст не се става. Оти прсте, коронче во нас клава. Затоа рачиња да измиеш, со сапунче да истриеш. Стај си на лице маска и да не те боли таска. И не ти треба да се гушкаш. Срце моје! Не! Добро бе, ама ни на овце да си шушкаш. Мине бе! Ако плунка, не дај Боже, ти капне, инфективна ќе те лапне. Затоа седи си... Дома. Само дома си е... Дома. Најбезбедно е да си... Дома. Ние седиме... Дома. Ако сакаш да спасиш нечи живот, а пред се својот седи си... Дома. Само дома си е... Дома. Дали треба да ме прашам каде сте сега? Дома! Дома! Така, се биде истиот амбиент. Веќе ве најавивме, Мирјана и Роберт. Мирјана, многу си ми долга со име, те викаат скратено некако? Мими. Мими, така, ти благодарам. Да. А Мими не зборува, Мими, само ти ќе зборуваш во незино име? Јас. Супер сме. Треба да ви позволам. Дечки, да ве прашам, што правите по дома? Освен што се снимате спотови и освен што гостувате во емисија. Си играме со детето, учиме малку со него, гледаме филмови, гледаме емисии, јадеме и спиеме. Чатпат збеснуваме од досада. Чатпат така се дауниираме, па ќе легнеме од еден кревет на друг кревет, чатпат, зависи тоа, променливо расположен. Некојаш ќе си земе нешто, ќе си пивнеме, па... А нема препорака ниту забрана за пиење се уште, така што си имате право на тоа. Во која просторија, во која соба најмногу седите? Дневна. Дневна, не сте во кујна најмногу, значи? Не. Јас да. Па поврзани ни се, да. Дали, колку пати дневно добивате желба да се задавите еден со друг? Искрено? До сега слабо оди, мислав повеќе ќе имаме желба, ама... Абе, ние некако сме си навикнати еден со друг во театар дома, така да бидеме целодневно заедно, така да не ни дојде ова некој голем шок. Да. Бидејќи, во принцип, го минуваме време. Меѓутоа, предпоставувам, го споменавте и вашиот син, 7 години, колко што имам информација, има така? 9. 8-9 сега. Се во април 9. Од 7 до 9, може така? 8? 8 во момент. Тоа му доаѓа, чекайте сега, тоа му доаѓа второ, трето, кој е од линија? Трето. Трето. Ај вие што се си навикнат еден на друг, ама тој сега дали се чуди што се мама и тато дома? Него му е како на одмор. Да? У принцип знаеме да отсутствуваме супрови со тие работи од дома и сега му е супер, си поминува време со нас. Ама рековте дека сте почнали да учите, така? Не е нешто по спортот. Да, почнавме, да. Инако не е некој спортски тип да тата си е тоа. Значи, за актери многу сте неуверливи. Ова беше најбледо да, што сум слушнала во мојот живот. Дај да го погледнам убаво. Дали почнал со учење? Василий, дали почнал со учење? Не! Е, децата не важат! Абе, как би секој ден имаме за тоа учење? Што бе, не? Математика со кој учи? Со мене. А денес не учев, не. Ама, Роберт, ти учиш математика, а не учи тој?
I to drži voda, ti odredi moment i go pagam kako u zid gleda, ja objasno ovo u zid gleda i samo si zbori nešto, da ne kažem što. I gleda me koliko mnogo zidovi ima me doma. Zašto ovakav ni docni tonov, do se razboruvav su Tijana, ne ni docneše tonot. Me gledate preko, me slušate preko televizije ili me slušate preko internet? Preko telefonu ti na televizije pa ten docnije. Kako? Kako, vnučko, ne na sluša? Na telefon, zato što na televizija. I tamo me gledaš? Na telefon, zato što na televizija te ni docnim. Dobro. Da li, pred da se počneme, nije su našite igri, sakav da ve zaprašam. Веќе сме сите, мислам, се надевам дека сите се добро информирани, дека актерите покренавте една многу убава, хумана, едукативна, културна иницијатива, да можеме онлайн да ги гледаме вашите представи. Какви се реакциите, ме интересира? Па има коментари, долу си пишуваат дека е супер ова иницијатива. Гледаме дека има доста луѓе кои ще ги пратат тие представи. И ние покренив, исто си ги прегледуваме истите представи сега од дистанца и така, убаво го исполнуваме времето и се тоа. А вам како актери ми фалили аплауз, признајте! Но! Многу! Па сигурно да. Си аплаудирате дома еден на друг. Фали таа комуникација со публикава, фали... Енергијата, да се осети таа енергија да се смени, да. Да. Режија имаме од уште од тој снимениот аплауз да им пуштиме еден да се подсетат како било. Ајде. Немаме снимен аплауз. Еве вака ќе им аплодираме. Ете така. Благодарим. Видиш одма веднаш на смавка, на смевката. Имаме ние игри за вас. Бидејќи имате дома, како рековме, од 7 до 9 годишно дете. Не знаевме дека ќе се случат игрите. Да, мора да си играме. Само да видам што беше. А, да. Имаме подготвено за вас квиз. Да видиме кој подобро ќе одговара. Меѓутоа, потребно ми е двајца да си земете по едно тенџерче и по една лажица. Е, тоа е. Што ќе ви служат како тастери. Фала, Мацко, ќе речев пак тастатури. Треба помош. И за да видиме кој прв ќе одговори, а јас ќе ви запишувам. Правеле, треба да ја лажицата или обрска. Ќе пишам. Ако е дрвена, нема да ја чујам. Да, ајде така, ајде. Раз, два, три, раз, два. Ајде. Како беше она, какви ти се учениците, какви ти се оценките, синко? Маршираат, како? Еден, два, кец, два, кец, два, раз, два, раз, два. Пишувам сега Мими и Роберт. Така? Тенџерче, да видам лажиче кај Мими во рачето? Добро е. А прашањата се квиз филмови. Филмови ви е квизот? Добри сме со филмовите? Со ништо не сум добар. Како не си добар? Во принцип гледаме, пратиме се, ама слаби сме. Не памтиме наслов, ништо не памтиме. Ово го знаете. Катастрофа сте. Лесни се, така? Лесни се. Се праа дека не знаат. Але кој лесни? Зато нема лесно. Али ајде, ке тропаме. Со првото прашање, што не е фер, ти си Роберт поблиску до тенџерето, односно тоа седалката за макарони. Ако знае таа пред тебе да одговори, ете така. Значи на половина пат. Кој од вас го знае одговорот прв да чукне на седалката за макарони? Може? Добро. Кој актер? Кој актер доби Оскар за улогата на Форест Гамп? Да чукам. Така е, да чукнеш. Чукни! Джокерот! Како се вика актерот што го глумеше Форест Гамп? Абе, татва се ме зова, искра. Па ќе си влечите предизвици. Кајко тапа за актери? Ке ви најдем още не. Прв предизвик за вас. Требаше... Том Хенкс беше. Чекайте. Предизвикот е... Исто тоа, од преска. Што? Што чукате? А дека ви го кажа во одговорот. Предизвикот што треба да го направите сега, бидејќи не знае никој од вас одговор, е следниот.
E sad, ko je od njih? Kogo? Dvajca zajedno. Nabroj tri merki za zaštita od korona. Mijenje race. Stavanje maska. Držanje distanca od metar i pol najmalko... Pa zašto ne ste na metar i pol najmalko jedan od drug? A bi u spalna ne sme na metar i pol nije. Da. Da. E da. Vistina, vo pravo ste. Ajde, opravdano je. Pa da, ne znam za bračni partneri da li važi. Odimo sa drugo to prašanje. Koja beše ubavata žena vo filmu co Richard Gere? Julia Roberts. Tak, pa čukni, čukni. Jedan pojem za Roberta. Kaj otide, Mimi? Vlezi Mimi vo kadro to. Eve, eve. Da. Tako je. Voda mi se pri... Ma kakva voda sega? Nema voda pijenja sega. Iako Vela da, preporačuva deka treba mnogo počesto voda da se pije. Ova će go znat, čekaj, ako ne se mnogo po filmovite. Aj, odime po red. Koji akter dobio Oskar za Raymond, vodoždljiviot čovek? Со други зборови, кој актер го играше Rain Man, дождливиот човек? Ја знаете ли? Абе, ајде доста со овие прашања, стварно сме тапи за мине, сериозно. Ма како може актери сте да не ги знаете? Па от тие сме, шо да правиме? Сега момент глупови да помните имаме. Ајде друга да си правиме. Ама види да ти кажам, слушай ме сега. Мојот колега, знаеш ли колку се потрудил? Види, цели елаборат направил со прашања. Види, па знаеш кој прашање има? Па со бодрешни луѓе треба, што ми најави. Чекай да ви кажам. Направил 21 прашање во случај да ги знаете сите и во случај да имате нерешен број на одговори. Значи, нема награда за нас, а други си прави награда. Ма каква награда има предизвик да си играте? Може под услов секој од вас сега си излече преден предизвик. Одма со предизвици, ајде. Ајде, еве за Мими предизвик, за Роберт и одиме на друга игра. Ајде. Мими, дезинфицирај ги рацете. Сега, одма. Веднаш, еве така. Раз, два, три, раз, два, раз, два. И пак не ми работи пумпата. Ете така. Пак не ми работи. Ми страв да стиснам дека гарант све неки ми летне. Реков, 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 реков. И јас како Димитар ми одлета се. Предпоставам дека солку многу не треба да дезинфикувам. Ова е веќе за цела војска. Така е. Ајде сега да видиме за Роберчо. Што ќе прави Роберт? Пред следната игра. Направи кликни стани три пати! Ајде. Еве, паќам. Еден, два, три! Така е! Благодари ме, ги баталуваме филмовите. Одиме со следната игра. Па значи нема шанси ни следната игра? Следната игра сакав да ви правам брза географија со филмови. Добро, тогаш одиме со прашања колку добро се познавате. Ахаха! Да, ако не сте мислили да се задавите деновиве, може би после овој квиз ќе размислувате на таа тема. Ајде, Роберт, одиме со првото прашање до тебе. Тоа гласи. Треба да затне уши нешто па да каже после име. Не, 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 нема потреба. Едно прашање за тебе, едно прашање за поубавата половина. И по паметната. Ајде. И по силната. Роберт, која ти е омилената боја на Мими? Црна. Мими, дали е тоа точно? Точно. Точно. Добро, се спаси. Мими. Да. Која му била првата девојка на Роберт? Прв бакнеш со која девојка имал? Во забавиште некоја со сини хулахопчи, не ги го знам името. Во забавиште првиот бакнеш, не ги го знаеш името? А, бакнеш, не знам.
Не знаеш? Не. Епак ќе влечеме предизвик, а ти кажи, Роберт, која ти била првата девојка, првиот бакнеш? Многу сакам вакви дискретни прашања. И едукативни. А беше тоа најверојатно во Маврово, да некој си поима немам летување. Преку лета во Маврово, добро, тоа е локацијата. А сам со себе се бакнуваш или има име девојката? Има, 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 има. Па сега не знам дали смеја вака. Добро, де, ајде, Марина. Марина, нема да прецизирам, Марина, да, па може мажа. Марина, чекава, работи ли го потржив? Како би се свирало Марина? Марина, Марина... А, да знаев да свирам, добро ќе беше. Како и да е предизвик за Мими, бидејќи не ја знае Марина, првата девојка со која што... разменил бакнеш, така? Како што велите во вашиот спот, плунка не смеја да се разменува. Покажи колку да. Туалет хартија имате дома! Момент! Раз, два, три, раз, два, раз, два. У кадар да ја ставиме, ама, еве. Тоа е се. Толку само? Тоа е, чека, овие се, оние со 24 внатре, така? 24, точно, да. 24, добро. Толку, 24 само дома, а тројца? Културни само толку. Да, ама овие се, до ние мекине, да ви кажеме, многу бргу се трошат, нели? Да. Да. Одиме со следното прашање. Роберте, кој е омилен цртан филм на Мими? То би Джери, ај. Не знам. Мими. Може да грешам. Дали да влечам? Мистер Бин. Како? Мистер Бин. Ете, од денес научивте нешто ново еден за друг. Ете. Роберт, направи Преди... маска од влажни марамчиња. Го гледав тоа видео. Крц, крц, две дупчиња. Меѓутоа, многу било важно да бидат од поквалитетните марамчиња, не од оние што се тегават, како да не кажам што. Цак, цак. Носи сега влажни марамчиња. Не ме помогај, сега иде по... Ама тоа не се влажни. Па добро, да се. Вие како финти правите. Ама вие глумците мислите дека сте поголеми лажговци од нас телевизиските работници, па ние кој што знаеме да излажеме, вие немате шанса да излажете. Ама може и со вакви имаше. Може и со овие што е сега. Па имаше видео со вакви. Ама види како вечно ги правам сега. Добро, ајде нека ти биде. А, е, ајде да видам, стај го на уши тоа, кажа кога кратко. Па не стига ова. Па не стига, затоа затоа пишува во инструкциите од влажни марамчиња. Затоа пишува влажни. Да. Може да има голема глава. Ја гледам вакви, ама немам во моментот ластичиња, всушност, да. Еве ќе објаснам. Овде се ставаат ластичиња вака и самите ластичиња одат преку уши. Точно. За со вакви марамчиња. Точно. Добро, Роберт, ама е со влажни. Бидејќи не ти успеа, ќе си влечеш уште еден предизвик. А тој гласи, кажи еден виц! Еве ти нешто акти. Ајде. Ајде. Претворени сме во уши. Еве, рецимо, не можел, некој маш не можел да си легнува со жената, нешто... Смеам ли усреден на овакви вицеви да кажам? Така ако малце шифрирани, така? Ако не кажеш, пардон, ако не кажеш ниту еден вулгарен збор... Да, можам, така смеам. Нормално дека ќе си легнеш после денот, сите си легнуваме, така? Да, да. Некој сам, значи, некој... Нешто навече одбегнувам жена му да се спие со мажот и овој отишол на лекар и праша што треба да направам докторе, како треба да постапам во ситуацијава. И овој вика, треба да отпатуваш до Африка. Вика, зашто до Африка? Па вика, таму има една посебна трева која што расте само на Афричкото поднебје. Ке си патиш авионче, ке си отидеш таму, ке земеш таа трева и ке се вратиш дома. А, нама, отишол овој, отишол, ама јас грешил сезона. Наместо на пролет, отишол на есен, се вратил и му рекол, докторе, нема треба, ке одиш, вика,
за, не знам, 6 месеци. Отишло за 6 месеци, се враќа повторно со авионот. Вика, сега докторе, што треба да правам? Сега вика, ке земеш едно буре и ке ја ставиш тревата во буре. И ја ставил тревата во буре, се вратил, вика, 4 недели треба да седи таму тревата. После 4 недели, сега докторе, што да правам? Сега вика, ке извадиш тревата од бурето, ке ја ставиш во кофа, вика. Ке поседи, вика, едно, не знам, месец, дена. И после вика, па ке се вратиш, па ке ти дадам нови, вика, индикации што треба и како треба. После, не знам, 2-3 недели колку таму требало да седи во кофа. Реко, стави ја сега во тегличка, размучка ја во тегличка. И вика, ке ја ставиш од страната, од кај жена ти што спие на спалната, ке ја ставиш доле, ке легнете веќе. Живете, ке ги изгасиш светлата, вика се. И ќе ја чепнеш од позади на грбчите и ке речеш, жена, ај подај ми ја тегличката. Оле, ке се накупи и вика ти од позади ке си завршиш работа. Да, 17 часот и 20 минути, не знам колку адекватно, меѓутоа не кажавме ниту еден безобразен збор. Ова беше чисто еден рецепт со тегла, така? Исто како некој сладко да прави. Како тоа, да. Да си го спасиш бракот. А ако некој нешто безобразно помисли, тоа е веќе стварно, затоа што имаат безобразна фантазија, така? До нивке да е. Мими Роберт, многу ви благодарам на јавувањето. Имав едно клипче подготвено за вас, меѓутоа бидејќи доцни тонот, не знам дали ќе успеете вака да го проследите, но како и да е, ние ќе го пуштиме после емисијата. Извинете што не бевме ние податливи за квиз. Ке ви смислиме, но штом сте по рецептите, идниот пат ќе ви правиме квиз со рецептите на нашата колешка Алачки. Штом сте повеќе по тоа. Ајде, дечки, бидете поздравени, ви благодарам.